Минато годишниот освојувач на купот на Македонија и државен вице-шампион, женски фудбалски клуб Кочани, на стартот на новата фудбалска сезона ќе игра на свој терен, против екипата на Борец од Велес. Пред Кочанки е неизвесен надпревар, бидејќи со осипувањето на екипата, не се знаат вистинските вредности и можности, а и гостинот од Велес представува непознаница. Тренерскиот тандем Јовановски-Андонов упатуваат на предпазливост и максимална ангажираност, бидејќи освојувањето на бодовите и успешниот старт во првенството се битни за стекнување самодоверба. Тоа особено е важно за младите фудбалерки на кои сега ќе падне товарот, што во изминатите неколку првенства го носеа Милеска, Салихи и другите. Отворањето на праволигашката сезона во женскиот фудбал во Кочани е закажено за сабота во 16 часот.